Мислиш дека тебе нема да ти се случи. Па кај нас има толку малку заболени. Знаеш дека постои, ама не ја сваќаш за сериозно. Се што малку те загрижува е несакана бременост. Тоа не ти е ни на крај на памет. Се додека не осетиш со своје тело и своја душа. Тогаш навистина боли. Не толку телесно, колку што те јаде одвнатре. Имам ли? Немам ли? Немам спиено три дена. Немам јадено од вчера. Исчекувањето ме убива. Љубовта ма гепсува. Тогаш работите изгледаат поинако. Убави. Кога се чувствуваш љубено, се е толку убаво. Лесно. Ај, кажи ми. Што да ти кажам? Знаеш ти. Не сакам. Кога си влюбена, целосно му се предаваш на љубениот. Ако навистина си влюбен. По некое време се чувствуваш сигурно, подготвена за повеќе. Не мислиш дека е време? Не ни требаат повеќе кондоми. Ќе мора да бидеме внимателни. Ќе бидам. И мораш да ми ветиш дека ќе бидеш само со мене. Само со тебе. Толку малку треба. Не слушаш ли ти мене? Да, те слушам. Е, ај, кажи, што те прашав? Извини, се занесам нешто. На што мислеше? Еле. Како не? Па што ми кажуваш? Оди заврши работа и врати се. Не ми се јавуваш три дена. Зошто? Ти кажи ми. Дај да влезам, нема да стојам у ходник. Добри изгледаш и таму. Ти си лута. Много те сакам кога си лута. Дај да влезам, ладно ми е. Ај, влези.
Што правиш овие три дена? Жалев по тебе. Да, да, ти верувам. А знаеш дека те сакам само тебе, само тебе. Што ќе ми е ова? Толку ти верувам. Девојком, глези кај докторката. Катерина, резултатите се тука. Сакаш сама да ги видиш или јас да ти ги кажам? Ако не ви е тешко... Катерина, ти си HIV негативна. Добра вест, нели? И сега, за оној другиот тест што го побара, трудна си. Трудна? Да, душа. Сигурна сте? Да. Неочекувано. Јас сепак мислам дека тоа е добра вест. А бебето е здраво? Да. Здраво е. Тогаш добро. Понекогаш работите не завршуваат баш како што сакате. Но и каков било добар крај, е добар крај. Бебето здраво е? И животот тече понатаму.